Почитувани љубители на спортот, денеска имам чест и задоволство во овој голмански тајм-аут гостин да ми биде, ќе земам за слобода да кажам, најдобриот голман на сите времиња во историјата на Тетово. Со мене денес е Серафим Вучевски, или како што сите го знаеме и го знаете, Саре. Вучевски, најпрво ти благодарам што прифати да бидеш наш гостин во Тајм-аут. На почетокот на емисијата, како и на претходните емисии, ќе започнеме од почеток, нормално. Односно, на твоите почетоци. Кога Саре Вучевски се запозна првпат со фудбалот, кога Саре Вучевски започна да тренира фудбал и каде се случи тоа? Па тоа беше одамна, многу одамна. И тоа беше, како да ви кажем, тоа не случајно, него малу случајно, малу и амбициозно од моја страна. Тоа беше далека, тоа, овај, 58. година. Саре Вучевски е роден, да кажем и тоа, 19 јули 43. година во село Рате. Во село Рате Саре започна со основно училиште. 4 години тука бев, после 4 години отидов у Терце, пошто не беше тука у близина некоја осмолетка, отидов у Терце. У Терце, значи, завршив 58. година. У Терце станав и еден од потенцијалните, да речем, спортски или голмански, да не речем вештини, меѓутим, работи. Затоа што ние као осмолетка Кирил Печиновиќ, Терце, бевме едно од најјаките у тоа време. Значи, зборувам за 58. година, поново да поновим. Ние отидовме да играмо со тие осмолетке со Јанчиште. Јанчиште беше не Јагуновце, него Јанчиште имаше една осмолетка. Тамо глатко ги победивме и како победници мораше наредната недела да идемо у Тетово. Тетово со Маршал Тито, имаше осмолетка Маршал Тито. И тамо и тепавме. И така да, значи, као победници ми отидовме у Гостивар да играмо со гостиварска, овај, осмолетка. Меѓутим, тамо не пречекаа некако недобро. Малу беше поагресивна таа игра, така да ми моравме да изгубиме. Значи, нагласувам дека од тука почна тие, ја како најдобар голман тука завршувам осмолетка и се префрлам у Тетово да, овај, наставим со школа. Се запишав на стопанска школа или популарно занатска, како да кажем. Таа 3 години беше. За овие 3 години да нагласим, може назад да се вратим. Да, може. Да нагласим, у 4 години у Теарце кога идов, смо ишле 4 години пешки. Што значи, тоа е катастрофа у сегашно време. Тогаш било лезет, како се вика, Од Ратае до Теарце, значи. До Теарце. Тамо 7 километра, назад 7 кило. метра, тоа околу 15 километра дневно мораш да. Дали врнало, дали грмело, дали ти текне, што, вручо, ладно, мораш да идеш. Ја зима имало поголеми тогаш. И така било тоа време. Меѓутим, една анегдота може да се, Може, слободно. да се каже. Ние кога идовме натаму, идовме седум-осум души. Значи, тамо треба да бидеме во 8 сат. У зимно време веќе мора порано да станеш, темнице. По пут одејќи натаму, една лисица пресретнавме, така да, мислејќи да ја фатиме. И почнавме да трчаме по нега. Ми имавме ташни тогаш, се носеа ташните врз себе, вака, вржани фино. И мие трчајте лисицата овде, онде, не лаже. Дојдовме до грмушке, некој те не избега. И мие сега тражиме тој, тетратките, тоа ни попаднале, тетратките ги нема. И сега мие треба да се враќаме назад, за да ги земеме. У школа треба да идеме. Немамо време. Па се отидовме така. И викам, ајде, кој ќе се вратиме. Меѓутим, кој се вративме, тоа беше катастрофа. Вручо, сонцето ги испекло, снегот ги истопил тоа, све што сме пишувале, што се пишувало тука, не можеш да прочиташ ништо. Значи, книгите за никаде беа. Тоа ми беше као анегдота, значи, една да потсетим. Меѓутим, се издржа и тоа. И така да, кога дојдов овдека, веќе таа школа имаше еден прекрасен професор, Благоја Дабу, што е покојни уште одамна. И он виде кај мене да имам нешто спортско и ме зеде да играм, значи, со 16, 17 години да играм у Текстилец. Текстилец тогаш беше ракомет. Ракомет, пошто ја у школа многу отскакав од овие други. Така да, у тој Текстилец беше, овај, мислим, тие играчи беа од Текстилец, овај, Лазовски Перо, директор, покојни е сега. Беше тука Боце, директор што беше у Жито Поло, каде беше? Тука беше Свето Голман. Тие беа студенти у тоа време, а ја као ученик дојдов тука, ме зедоа. Така да одиграв една утакмица, две, и се заврши првенството, и од тука ја седов. За тоа време ме прателе тие од Лешок, Оникс, фудбалскиот клуб. Ме прателе мене и ми викаа да дојдем таму у Лешок и ми дадоа баш, се сеќам, копачки они први, да ги облечем. Меѓутим, кога ги облеков, копачките беа со крампони некои големи, што ти ја знам. Ја викам, не можем да ги... Не можеш да, мораш, како бе мора. Ме удира од ознова, значи, така беше тоа. Ама, не, па мало со плачење, со викање, вамо, тамо, после на мајстор ги дадовме, така да ги оправивме. Меѓутим, тоа ми беа првите, мислим, ете, впечатоци. После Оникс, значи, Оникс се квалификува, уствари, играја они у лига. Не ме сетим која лига беше, али лигата беше до Радуша, Руда Радуша беше, се сеќам, и Врапчиште, Мурговец. Тоа е потсојуз. Да. Тоа е потсојуз, така? Или денес општинска лига, што би се рекло, само тогаш малу поголема, пораширена. Да. Така да, се сеќам и една работа што ја немав и паре толку као ученик. Не се секирај ти, ми вика, ние све ќе ти дадемо, требаше да идемо во Врапчишта. Со Мурговец да играм. Меѓутим, они ми платија карта, се качувам у рате, станица имаше, слагам у Гостивар, одма имаше тука една фурна, земавмо четири-пет леба, сирење зедовмо тука и од тука пешки полако у Врапчиште. Кога стигнавмо тамо, се сеќам, имаше едно дрво високо, ние под дрвото тука, ајде сега седнемо да јадемо, така да ги чекамо сега, домаќините ми ги чекамо. Не, они, ние ги чекамо домаќините. И така беше тоа. Меѓутим, ја тука добив и една повреда, што и ден денеска, а и после га осетив. Тоа менискусот сум го повредил. Они, коленото ми потече. Они зедоа со кола, со тија чезе, тогаш имаше. Немаше кола, запали да дојде, него со чези, така ме донесоа до железничката станица. И ја си дојдов до Тетово. У Тетово не отидов у рате, него дојдов у Тетово, пошто тука и седев. До, овај, станот док дојдов, многу има боло јаки, со плачење вамо, тамо дојдов. Коленето ми беше, му отече многу. И утре до сабајле отидов на доктор и така тоа. После некое време се опоравив. Се опоравив. Таа повреда ми се понови у друга лига кога влеговмо, у Чачак. У Чачак и така на една топка отидов, меѓутим, уште тамо сакаа да ме оперира, меѓутим, пошто беше повредата многу, како да кажем, брзо треба, имаше оток, треба да пројде временски. Тазе, тазе, уште било. Така да, да, тазе било и така да 7 дена до 10 дена, вика, да се смири, па онда и така. Ја ги сачекав тие денови и после беше океј. Тоа што се тиче, значи, од тука почнав ја. Кога дојде 60-та година, 61-ва, ја кога завршив школото тука и кажаа дека не можело тука, немало место да работиме и ние баравмо место у Југохром. И ја у Југохром отидов и одма ме примија, таму беше покојни Бранко Петковски, најдобар играч на сите времиња, може, у Победа. Починат е. И така да, они ме зедоа таму и одиграв утакмица. Одиграв утакмица, три утакмици одиграв. У Јагуновци одиграв со Врапчишта, не, со Вратница, Хајдук. Хајдук, Вратница. Хајдук, Вратница и Текстилец. Од Скопје имаше Текстилец порано, Треска, ове, тоа, знаеш, имаше. Ја бев помеѓу најдобрите тука и у Скопје. И трета утакмица играм овдека со Љуботен. Со Љуботен за куп. Љуботен, Југохром. И ја се сеќам фино кој ми рече тренерот, слушај, немаше тренери, меѓутим, ипак претпоставен човек кој што горе-доле се разбира. И вика, слушај, ти ќе очуваш Џагуло. Џагуло на Цоле, дедо му. Уште жив тој. Одлично. Жив е и ни беше и гостин во Тајм Аут. Беше? Беше, да. Стварно, е. И мене ми рекоа: „Ти ќе чуваш него.“ А он беше еден од најдобрите играчи у Тетово. „Кого?“ „Овој.“ „А, тој, океј.“ Мене ми беше доволно тоа да ми каже, не многу да се плашим, да се, не, меѓутим, таков сум тип, таков човек сум. Готово. Меѓутим, се повреди после некое време, а 0:0 резултатот стои, се повреди центархалфот. Имавме од непроштено, Боге, и тоа е лесна му земја, све ова што ти кажеме, тоа е одавна за тоа, не знам што да... Меѓутим, тоа е тоа. И вика, се повреди он и мене ми вика: „Саре, влези, знаеш, на центархалф, знаеш.“ А ја као леви или десни, знаеш, сполни, она што вика, надворешни, како да. И така да, влегов и центархалф, резултатот 0:0, судеше не Жуне, него, да, другиот судија, како се викаше, не ми текне. Да, не е ни битно. Он беше љуботенец и ни досуде пенал на крај и изгубивме 1:0. За сето ова имало луѓе и од Тетекс, фудбалски клуб, гледале тоа како, дете, ове, види, негде игра, нешто. И, па дај, па кај нас, у Тетекс, вика, у Тетекс одма утре да го земете, нешто. И така. Тоа беше масло на тој Соколовиќ. И вие не го знаете, вие сте многу млада генерација, али тоа беше не играч, играчиште беше. Да, Бодо Соколовиќ. Да, Слободан таков, Бодо Соколовиќ. Таков човек, мислим, таков играч не дошол и нема да дојде. Така да, ја, каже, готово. И почнам со него, така да. Е, на све ова, после кој ме викнеа овдека они, и ја дојдов и почнав исто да играм. Кој играч ме зедоа. Меѓутим, у тоа време беше Пипа Јовановски, покојни, тој Бачо Јовановски, тој Бачовски. Не знам, уште некој таму, Серва, Живко Серва и имаше, тие беа генерација, мислим, знаеш, која што почнав ја. Така да, една утакмица одиграв со овие, со Кичево таму, Кичево, значи, одиграв, и друга утакмица, немав друга утакмица, така да, после тренинзите отидовме у тоа, у Лешок да играм, уствари тренинг да направиме у Лешок. И кога отидовме натаму, ама натаму идеме пешки. Пошто порано немаше ни автобус, нема ништо, ни точкови, нема, пешки до Лешок трчамо и таму играм утакмица. А за тоа време беше голман Методија, Методија Мече, покојни тој е. Он беше на крај кариера и, не, бе, кој ќе иде до Лешок, вика, ма како Лешок, не, не. Ние што бевме играчите, текно отидовме. Ама тамо сега, кога се распоредивме, ја го знаем теренот, знаеш. Само кога отидовме, па нема голман. Па, би ја сам се одлучив, викам, ја би ќе браним, пошто имам горе-доле малу, горе-доле имам брането за рукомет и онда, зашто да не, знаеш. И застанав као голман. Меѓутим, имав слух за тоа, не знаев да паѓам, да параде, фатот не ми беше како треба. Меѓутим, сум бил смел, сум знаел кога е да излезем и така почнав да... И овој кој ме видел Бодо, вика, и овој каже, ти само до се, за тоа. Од денес голман ќе бидеш. Да, и почнав голман да бидам. И утакмица имав една 22 новември ли шо беше тоа, армијата, Ден на армија. Стално се играше у Тетово. И мене ме стаја. Мене ме стаја, пошто Мече не сакаше. И ајде. Јас сум бранел, ете, тоа што го знаем, излагам на време, ти текне, фаќам ова, тоа, нема параде, нема ништо, све тоа. И добро, и ја, кога влеговме у слачионица, па имаше едно четири-пет душе по мене, тие стари навијачи што беа, ти текне. Еј, дете, еј, браво, од кај си ти, од Рата, знаеш. И така да, а, браво, а, одлично, одлично, знаеш. И така, после друга утакмица немав, тренинзи имав само, знаеш, и така да, кога дојде утакмица една со Победа Прилеп, доаѓа они у Тетово, не можам да се сетим која година беше, прво полувреме 3:0 за ним. Влага, значи, на полувреме влага у слачионица, ни беше претседник Киро покојни Јанески од, добро, не е битно, и од Кечана дедо му. И му вика на Мечета: „Абе, таквие голови ли се прима, бе? Немој, бе, знаеш, ама.“ И он се наљути Мече, зеде дресот, фрли. И кога зеде дресот, фрли, ја излегов надвор и реков: „Сега ја ќе браним.“ Победа беше Баук у тоа време. И излагаа свите, нема никој, викаа по мене, старе, старе. „Ајде, бе, што, бе, чекај, знаеш, ова, брзо, ова.“ Знаеш, така беше порано, не, загревај се, ова, она, масажи, нема ништо, одма. И ја одма идам натаму и викам, кај ќе ја видим, ќе се фрдам, викам, знаеш. Нема што, нема некој да ти каже вака, така, ти бодобил со кој, океј, ама не знам, пак да ти каже голмански, знаеш. И така да не примив гол, нашиве горе, доле дадоа, они може задоволни беа и со резултатот на 3:0, ти текне. Така да нашиве дадоа два гола и мие 3:2 изгубивме. И ова што преска го нагласив за луѓево, нешто, навијачи, што е. Поново дојдоа навијачи. „Леле, бе, ваков голман, браво, ова, тоа, ама“, викам, нешто ги загорицало, знаеш. И така, после другата утакмица, отидовме у, ова трече, уствари, отидовме со Беласица у Струмица. У Струмица, ама ни дојде нов тренер, први тренер тој им беше, од овија Луковски, тие што играа кошарка, како се вика, тие синојте му беа. А тој беше у године човек, он га гледал утакмицава, нашиве го зеле, знаеш. И он доаѓа се у Струмица тамо со нас и ми вика: „Саре, ти како у неделя, не ме замара многу, ти текне. Како у неделя, бе, слободно, примиш, примиш гол.“ Така да, ме ослободи на некој начин, ти текне. Ја викам, шта, не може гол да ми даде. Тоа ми беше може прекретница да ја останем како први, како да речем, како први голман тука. И застанав, а се купавмо, само тоа да кажем, се купавмо не у слачионицата, зашто немаше купатила тоа што ти. Надвор имаше река, течеше тука, поток, не река, него поточе се течеше. И мие сите отидовме да се миеме, така да. Дојдоа неколку луѓе, о, ја, ба, голман, ова, тоа, и тие, знаеш, ми дадоа. Новинарот, знаеш, напиша тоа, и ја се усидрив тука како голман. Мислам, тоа беше мојата, тоа беше 61-ва, 62-ва. Како гол. Тоа е едно. Друго, не знам што би кажал. Во Тетекс остануваш до 75-тата година без прекин. Во тие години си дел од сите успеси на на клубот, значи шампион во Македонска лига, прв пат влегување во Втора југословенска лига Исток во тоа време и тие бараш натпревари со Влазним и Џаковица. Да го фатиме малку тој период. 60-тите години Тетекс е составен претежно од играчи домашни тука локални од Тетово. Во 70-тите веќе почнуваат да доаѓаат и играчи од страна и од другите градови од Македонија, па и од Србија, има од Белград, има од Нови Сад, доаѓаат. Да го фатиме сега малку овој период до заминувањето во Канада. Какви беа тие времиња во Тетекс? Може да се присетиш со кој голмани бранеше тогаш, кои ти беа конкуренција, условно да кажеме, за дресот со број 1? И како Тетово во тоа време ги славеше успесите на Тетекс? Абе, тоа беше стварно едно време кое што не си размислува многу за пари, за тоа. Тоа било време да играш. Јас се сеќавам на некои утакмици у почетокот. Љубе Шандор, покојните, ме вика: „Селјак, селјак, вика, ела, дојди, пари да земаш, знаеш.“ „Какви пари?“ „Па, вика, што смо играле.“ Тоа даваја, синдикатот даваше тогаш, не даваше некој, што ти ја знам, суми, меѓутим даваше нешто, ете, така, као џепарац и што ти знам, дали тоа било доволно за мене, некој играч. Меѓутим, овај, кога почнавме да тренирамо, значи, со тие добри утакмици овдека, дојде еден човек и ми вика: „Дете, ти од каде си?“ Ја му кажувам: „Па од Рата ја сум.“ А тој беше Бранко, у војниот одсек работеше, од Љубе Усташ брат му. И ми вика: „Каде си ти?“ „Од Рата.“ „Па добро, вика, можеш ти да дојдеш овдека?“ Викам: „Не знам како да дојдам.“ „Па, вика, ќе идеш у Тијарца, таму ќе ти даде исписница, ќе им потражиш исписница и ќе дојдеш овдека у Тетово и ќе дојдеш кај мене у војниот одсек. Да бидем под контрола негова за војска.“ И тоа ја го направив у Тијарце, у Тијарце, викам, отидов тамо, ме вика: „Не може да се, сам ќе идеш?“ „Да, сам ќе идем, од Рата, знаеш.“ „Не може, вика, сам, знаеш.“ Пошто бев мал со години. Ама, вика, мене ме испрати Бранко. „Кој Бранко?“ „А, дојди од другата страна.“ И отидов тамо, ми направија ти. И си зедов исписници, дојдов овдека. Дојдов овдека кај Мацура. Мацура беше војниот одсек. Му го давам тоа, исписницата од Тејарце. И он ми вика: „Не може, сам тоа, не може“, вика. Па мене, е, ти падна она. Па викам, па мене Бранко ми рече да може, не. „А, добро, Бранко, добро.“ И го зеде. Па тоа беше, значи, година и пол, две години. За две години ја немав ништо, не знам што е, како е. Ме вика он напред 21 година, значи. И ме вика Бранко, и ми вика: „Слушај, идеш војска. Сум направил, служиш 11 месеца, 11 и пол. Али у школа сум те пратил, немој да ме страмиш со овие зборови.“ „Не“, викам, „нема проблем, знаеш, ево тоа.“ И така инженерија бев. „Ќе идеш“, вика, „у петок.“ Океј. У петок идем. И ја дојде времето, идем у петок. И он ми вика на тренинг, доаѓа, вика: „Нема да идеш. У понеделник ќе идеш.“ „Како? Ја што ти викам у понеделник?“ А тоа пошто школа е, почини у септембар таму. И они знаат кога е треба да се почне. Имам тука луфт, он ми дал тој два-три дена. „Него ќе браниш ти“, вика, мие игравме у Струга. Со Караорма ќе браним и, али, знаеш како е тоа, мислим, тоа чувство, идеш војска, ова, тоа, те работи, да добраниш, меѓутоа нема проблем, ја. Меѓутим, не се снајдов баш најдобро таму, изгубивме утакмицата, ама не е проблем. И утрето сабајле дојдов овдека, вечерта имавме автобуси едни што идоа по 5 сата, по 6 сата. И кад дојдов вечерта, утрето сабајле зедов, имаше куфери, од тие куферите се, не знам дали треба да се кажи и тие, не? И така да, си отидов Карловац и таму. Е, сега у Карловац останав 6 месеца. Тоа што требаше го положив. Го положив тоа 65-та година. Таа 65-та година нашиве се квалификуваја, добија утакмица некоја требаше да се одигра со Слобода Титово Ушица. Се сеќаш сигурно ти тие работи. И они изгубиле 1:0 Тетекс таму. И ја кажувам таму, пошто слушнав, знаеш, како што, о, викам, одлично, знаеш. Ја, еден, викам, Вучевски, викам, видиш, вика, таму они на туш терен играа подобро. Да, уште подобро. Ја не верував тоа, не, ми е Тетекс ова, тоа. Гледам овде како после изгубиле. 1:2. Така да, да. И после има уште една квалификација, ми се чини. И дојдоа по мене у Титоград. Мислим дека беше тоа со Ловчен Цетиње. У Титоград дојдоа по мене. Ја да браним, да дојдам. Не, се не дошле воопшто да ме посета, да ме вида, да што е, како е, да ме испрата не дојдоа. И сега ја да напуштам тамо, да идем да браним за Тетекс, знаеш. Ние као Тетекс јес, ама као луѓе тамо што биле, тоа е друга прича, знаеш. Затоа сакам да кажам да ја не прифатив. Не прифатив. И така да, а уште една анегдота, може ли да кажем, се вратим назад, за, имав повреда. Повреда имав у Струга, тоа у Македонска лига. Мене ме удреа, смело отидов у ноге, ме удреа тачно и зап ми скршија тука, така да, и потрес мозок добив. И докторот вика, Палоши Рифат беше, Палоши, покојни тој, меѓутим, добар доктор беше и така да, мораш да идеш, вика, они нема болница тука у Струга, него у Охрид ме однесоа. И Охрид останав тамо недела дена. Утрето сабајле дојдоа од Струга сите, мислим, дојдоа тие играчите што играле, кој ме удрил, што, како ми кажа, ми донесоа по некое сокче и така е. Ми кажа дека јас се освестив више, беше океј. Така да, тоа беше една работа што кога излегов ја на тоа автобуската станица, еден дечко така како тебе, вика: „Кај си бе, Вучевски, знаеш?“ Ја го гледам, кој е овој сега? А ја тогаш млад и нешто. И што е работа? Па вика: „Како си?“ „Добар сум.“ „Овие беа од Тетекс?“ вика. Викам: „Не беа.“ „А овие од Струга?“ „Беа“, викам, знаеш. „Овие не те посетија твоите?“ „Не“, викам, „не дојдоа.“ „А тој да ти биде дописник.“ Како тебе, како. И напиша тамо: „Заборавен голман.“ Утрето, после некое време ти текне, доаѓа овдека и ме вика мене, после тој допис, знаеш, кој, у фабрика ме вика: „Бе, што си пише, што ти кажа, ти знаеш?“ „Ништо, бе.“ „Не, како не, бе, гледај.“ А имаше, баш не ми е овдека, а со големи букви, толку букви ти текне, „Заборавен голман.“ Е, са, они се наљутиле, знаеш што сум кажал? А ја не знав и дека е, а може ќе скриев нешто ти текне. Ама не знам, дојдоа, не дојдоа, а и стварно не дошле ти текне. Така да, тие работичиња, знаеш, као мали, али се многу големи. Многу големи, така да, они после кога дојдов овдека, не сакаа и некој така да се дружа со мене. зашто мислејќи дека веќе пореметен сум, мозокот не е тој што бил, не. Меѓутим, ја добро, брзо се адаптирав, не, и така да, поново, и као ништо да не било. И тие работи шиња, мислим, да. Сега ќе се вратам малку на, кажав во војска кога беше. Се враќаш од војска и тука имаш една понуда која што дури и играчите во денешно време во Македонска лига би можеле да и позавидат од љуботен. Е, да кажеме малку и за таа случка сега. Да. Па, реков ја, едно писмо добив, може и дома ми е, нема да знам, од ним, како ме почитуваат, како, знае, сака кај ним да, и тие имаа млад тим, млад тим. И ја не знам како дознаа одма. Дојдоа, ме најдоа, ти текне ова, тоа, што е, па ја село, па село, село, знаеш, не можем да доаѓам, ова, тоа. Готово. Кај сакаш? Ми го дадоа клучот. И дојди, е, овој стан е твој. Да не кажем сега каде е, како е. Меѓутим, и кај станот ме однесо. Е, ова е твој. Еве ти клучот. Од утре, за утре, вика, ќе почнеш и со тренинзи, ова ти, и ја радостен. И им кажем на нашиве, знаеш, на Тетекс. Ма како? Бе, ти си паметен нешто, знаеш, како ти е? Абе, тоа, они ќе ти дадат, ние ќе ти дадеме поубав, ние ќе ти дадеме оваков, таков, ова, тоа. Па дојде време ме, кога и дојде еден, се не знам дали у детали да кажем, ова, ја, да. Па, ево, оставам на тебе да одлучиш. Така да ми избркаа и од стан ми дадоа, ти текне, као насилно се усели. Меѓутим, ме избркаа, Тетекс. Ме избркаа. Да не кажем кои се луѓето, како се, што се. Меѓутим, свака им част. Јас сум па тој, ете, тие нигде ги нема. Значи, може и тоа е една сатисфакција што, ете, така е било, зашто не може да добиеш и готово. Па, најдов човек кој што, како да речем, од Бога, колку пари има, толку. Нема ве некоја голема пара. Ама у тоа време можеш да уплатиш, вика, стан. Како би може, со тие пари можеш, вика. Ајде, отидов во Бетон. Тогашен, ти текне. Се пријавив таму, што вака и вака, нема проблем. Каков стан сакаш? Па колку квадрата? Ја не сум разбира квадрати тоа, село дојдеш до куќа. Па да, ја сакам, викам, 60, 70 квадрата, не. Добро. И они пишале таму 60, 70 квадрата. И ме викаа поново после некое време, и направивме договори се тие. Ме викаа пак таму, вика, слушај, нема ти таков квадрат. Само помали има. Од 54 нема поголеми. А јас сум уплатил за 64, ти текне, 10. Е, па што да правиме сега? Па да ти дадеме парите или да ги, мислим, ставиш на тоа, речи го, на што земамо кредит, на кредитот, да го убациме, така да помалу ти дојде. Да. И ја викам, а ја не сакав да бидам дужен, викам, добро, на кредитот, викам. И ја сакам да излезем, и тој вика, таа вика, женска беше, вика по мене, вика, Саре, ти можеш да ги дигнеш парите, вика, тие овие што си. Како да ги дигнем? Ќе ти дадем, вика, уште, колку имаш толку, ќе ти дадем, вика. Може, може. И они ми дава, овај, ми е, правам документи, ги земам париве ја и го наоѓам човеков, еден пријател имав, покојни тој, и викам, ај, ќе идемо, имам паре за кола да купим. И идем да купим кола у Крагуевац, директно од фабрика. И така да, кога ми дојде колава кога купив, и станов ми беше готов, ако е помала, ама готов беше. Што значи, што ме избркавте вие, како да кажам, нов стан и нова кола си имав, ти текне, затоа што Господ е голем и гледа, знаеш. Во 75-та година еден интересен трансфер, и за тоа време и за денешно време интересен трансфер, одиш во Канада. Како се случи во 75-та година некој од Тетово да потпише во Канада? Па тоа случајно увек доаѓа, знаеш. Не можеш, како нешто ако намериш да, не можеш да излезе. А ова, ние бевме на припреми 74-та година, 71-ва, 71-ва влеговме у друга лига. 74-та испаднавме. И поново останав, а ја бев најголем заслуга имав за ова првата квалификација. Не видиш, ја промашивме таа првата квалификација. Затоа што на првата квалификација тоа беше интересантно, стварно, што ние трениравме овдека и трениравме у Вратница, у мотелот. У мотелот трениравме и ќе дојде овој Гаге друго, поручек. Сабајле беше на работа, поручек ќе дојде да, а ние од сабајлето смо трчале, смо, знаеш, вежбале други работи, не? Истрчавање, што ти ја знам там. Меѓутим, он ќе дојде поручек. На све тоа, кој дојде, ова ти кажем, кој овдека 1:0 тепавме. И сега идемо на припреме, тие у Вратница, у мотелот. И на све ова, дојде Гојко Ефтовски, новинарот, колегата твој, и вика, не зема тоа од луѓево кои, од играчиве. Што мислите, како мислите? И доаѓа до мене, вика, ти, Сара, што мислиш, знаеш, ова, тоа? Нема што да мислим, ја викам, ја не примам гол, знаеш. О, ја, кој е паѓао, несвест, се смеат, и вика, ти не примаш гол, а ми е, ама мене ми дојде тоа така. Зашто бе, викам, што? Ја не примам гол. На крај краева, пиши бе, пиши таму, знаеш. Он си пишал, да. Меѓутим, на крај краева, стварно не примив гол. Овдека тепавме 1:0, таму 0:0 и ја мислим, таму имаше на две интервенции што ја смело отидов. Ти не можеш да излезеш жив од овдека, знаеш, кај што има тоа, ама тогаш не се жалиш. Само викам, може некој да ме утепа со, да ме гаѓа, не, иначе, вака не може да ме удриш. И така да, 0:0, почна влагаа таму, тепање, тоа, тепачката да не, секаде има и таму, има. Ние ќе се спасиме, и тоа беше. Е, сега, ова е влагањето и испаѓањето, значи, 75-та, 74-та, 75-та поново. 74-та ја браним сите утакмици у првата половина. А овие дојдоа, ми е на припрема у Дојран. И овие од Канада дојдоа, менаџер дојде и ме бара мене. Ја на тренинг дојдов и тој Келер имаше, вика, Саре, те бара, викаме, на некои луѓе. Кој? И викам, е, ќе се искупем, па ќе дојдем, знаеш, тие доле, бе. И така, напред дојдов ова, тоа, ние сме од Канада, Торонто, мада и дошле по тебе. А ја спиев со Корошевски, цимер ми беше, и он дојде. И Корошевски, и ја идем. Пишите ме. Не, вика, не, не. Сум дошле, вика, директно за Бучевски, вика, директно, така да не можеме тоа. Е, па што, како да директно? Ама, интересантно, дали имаше паре или немаше, не знам. Ја отидов без пари и без пари се вратив. Ја таму кој отидов, имаше само за тоа, за спиење и јадење нешто, знаеш. Иначе друго ништо не. Еднаш ни заглавија со пари, а ја као најстар, најискусен тука, ја отидов, они беа на трето место од позади, а таму се игра од Таму се игра обратно од кај нас. Пролет, па есен се игра. Та, значи се игра пролет, есен, А овдека се игра есен, пролет. Да. Ја отидов на другата половина. Овдека, значи, ја првак бев со Тетекс и отидов. Не, не. Ќе ти излажам, извини. Него ја, кој дојде он, ја прифатив да дојде. Дојдов у Тетекс дома, мислим, на работа, кој се вратив од припрема и отидов кај Џобе. Џобе ни беше, овај, претседник и претседниче, викам, ја сакам да идам за Канада, вака и вака, сакам. Не, бе, како, вика, ќе имам уште една половина, да доиграмо, па после може да. Е, што, како? Абе, млад си ти, знаеш како беше, можеш. И добро, ја, ајде. Така да, само што завршимо другата половина, мие влегомо поново. Мие влагамо и еден не ми рече фала или, знаеш, тоа едно, друго ме погоди тоа што ја, да не кажем кој е економ, имав копачке нови за, мислим, заработени и мислејќи дека тамо, знаеш, да ми убија ова, тоа, му викам да ми стае копачките, дали може, знаеш. Он ме направи за никаде. Ти ова, ти тоа, знаеш, ти давам копачка, знаеш. Ме направи за никаде. И е добро, извини. Јас кога отидов таму, ми дадоа торба. Ми дадоа тоа, ми дадоа торба. Продавница. Иди у продавница, земи све што сакаш и колку сакаш. И ја уште тамо реков, лале бе, толку ли ја да паднем толку ниско да му тражим копачка, знаеш. А меѓутим, што е тоа? И ја завршив, значи, ве потсетив дека на трето место ни беа доле. Ја кој отидов, немавме изгубено утакмица. Само изгубивме од Србите изгубивме. И се качиме на трето место горе. Што значи, добро идеше работата и еднаш вика, слушај, вака и вака, дојди на состанок, паре нешто закаснија. И он вика, дојди, старе, вика, ти, знаеш, да видиш како е. И отидов тамо. Стварно на состанокот, ама што ќе видиш? Пет-шест души што беа тука, дојдени директно. Они тража паре еден од други тамо, ајде фрли ти толку, фрли олку. И после ова ја им викам, слушај бе, зошто ме викат? Ама да видиш како земамо пари. Ма мене не ме интересира, викам, како вие земате пари. Ти не се договори тогаш кога дојде со мене, како земате пари сега ти. Дај ми, фрли ти толку, фрли ти толку. Не. Ја реков, слушајте, ја у Тетекс повише земав пари и ја се враќам. Не, барам до крај да. И останав до крај така и се вратив. Иначе, неславно беше, али од моја страна, они не го тепале никад, тие, Грците не ги тепале. Ние ги тепавме со мене 1-0 и то пенал, јас сум одбранил ти текнал, нај, нај. Враќањето во Тетекс? Како? Од Канада се враќаш повторно во Тетекс. Да, а враќањето. И кој се вратив овдека, мада ја разговарав со некои луѓе да, ако не успеем тамо, да се вратим, да имам место работно, знаеш, ова, тоа, све што тоа, како ќе биде. Тебе ти е обезбедено, кај сакаш иди, кој сакаш врати се, обезбедено ти. Меѓутим, ја кој дојдов, кој се вратив, ја воопште не ме познаваја луѓево. Не ме познаваја од тоа што, не знам од кои причини, меѓутим, не ме познаваја. Ја случајно застанав, пошто порано идоа навијачи на Тетекс и на тренинзи. И ја отидов тамо да гледам тренинг, они зеле два голмана, Слободан Илиевски и Георгиев Благоја, два млади, перспективни, и ја ги гледам одозгора. И некој му кажал на Момо Илич, доже, као тренер беше. дека Бучевски дошол од Канада, а он ме знае многу фино, затоа што јас со, он беше у Приштина, ние со Приштина, 1:0, степали, ја имам деветка. Значи, добро сум бранел, добро сум се понашал таму. И он ме знае мене и после вика: „Ај да“, вика, „Бучевски, па де си ти?“ Ја викам: „Сум, е си слободен?“ „Не сум.“ Е, со овие зборови уште ми се врта у глава, затоа што не можам да ги заборавим. „Слушај“, каже, „ти ми требаш ко лебац. Али одма да ти кажам, ти ми требаш ко трети голман и голмани да ми тренираш.“ Значи, беше фер, коректно, не у рукавици, него онака. „Дали се сложиш?“ Ја викам: „Се сложим. Нема проблем, ама да питам од директора у фабрика, во Тетекс.“ „Јас сум директор од сутра, дојди“, каже. И ја утрето доаѓам, значи, од 75-та негде, новембар, така беше нешто. До 2000-та година. 2000. Во континуитет, без прекин? Без, не. Добро, една војска што бев, мислим, тоа и Не, од 75-та, мислам, да, до 2000-та, да, во континуитет, 2000-та, да, во Тетекс. Да. Тренер и на првата екипа, и на младинската екипа, и тренер на голмани бевте? Да, тренер на голмани, да. Да. Тренер на голмани, пошто он ми даде таа улога, ја дојдов као тренер на голмани 75-та, што 75-та немаше никој у Македонија тренер на голмани. Само ја бев тука. И така, јас со мојата амбиција, моето, како да кажем, знаење, понашање, многу, мене ми помогна многу и ние две години одма за ред идемо у Пореч, у Истрата. Тамо две години по 15 дена бев, по 10 дена, 15. А тамо идеше Партизан. Партизан беше еден од најјаките клубови и уште е, меѓутим, у тоа време ти со нив да ступиш у контакт, у контакт да ступиш, така да не е лесна работа. Имаше тренер Атанацковиќ, покојни тој. Јас со него, он ме виде као млад тренер, амбициозен, ми даваше и негови играчи, и мои голмани, ти текне не играчи, него голмани, мислим. Така да, тука ја може добив многу од кај него. Имаше он удар, на пример, од 16, од 10 шута може осум да погоди статива. Така изработам после. Тоа све полако, полако ја го добив тоа. Али све со тренинг. Јас сум шутирал по 1000 топки. Сум имал после кој задња утакмица ми била мене 75-та, кој има два, овие два голмана ми беа со мене таму. Меѓутим, едниот ми се повреди, другиот болен беше, а едниот ми се повреди. Ја го загревам, а играмо со Олимпија. Олимпија беше у прва лига, ми у друга лига. И ја го загревам Блашкота, а тој као трема, ја викам, нема, млад боже беше. Абе, нема, абе, примиш, примиш, пријателска утакмица. Он го да се тресе, знаеш, ја го гледам ти дигне на стат. И он, ја му дав една топка да га избаци таму. И он га избацуе топка, се фрли позади стативава и тие шипке што има. Ова коленото го изо вака, ау, што правиме сега, ја морав да браним. Тоа ми беше, ти дигне, мислим, задња утакмица со приморано нешто, што ќе Принудно. Да, принудно. Така да, резултатот не е битно, не тепајте и па тие беа. Меѓутим, сакам да кажем, тоа ми беше задња утакмица и после беше све окей. Од тие, ја голмани сум имал околу, не, на пример, од голманите. Слободан Илиевски, Георгиев Благој, Лазаров Љупчо, Минговски Бранко, и тој беше, го знаеш, покојни, ама после Душан Томиќ, Цакиќ Ранко, Деврања Слободан, има Мутибариќ Слободан. Значи, така да, Симовски Јорде после. Ацо Новичиќ. Има некои, ете, ти ги знаеш сите овие вака. Ама си има контакти, може да ти кажам. Кој беше најдобар од овие голмани? Па од овие ја би го издвоил, зависи, неш. Ако ги соберем сите вака, ти си добар у едно, овие у друго и тречи, неш, вака. Сите се квалитетни голмани и одлични голмани. Меѓутоа, кој беше вака најкомплетен? Значи, став голмански и се комплет. Дали имаше некој комплетен голман? Па ја би Георгиев Благоја би го. Он имаше Томиќ, после беше ти, Томиќ беше. Георгиев имаше скок. Таков беше ти, дека не се сеќам на некои утакмици. Кога идеше на тие високи топки, ќе се извие до статива тамо, мисли, мајка му лета. Така да, а најсмел, можем да кажем, бил овај Љупчо Лазаров. Он тоа ишол со главата и дигнал ноги. А што се тиче од брзина, експлозивност, тоа, ја мислим Слободан Илиевски, не, овај, да, Цобе, Слободан Илиевски. Некоја анегдота со голманите? Како функциониравте? Бевте колеги, значи, бевте и ти како трет голман и тренер на голмани, бранеше со нив, бевте другари, бевте колеги, некоја анегдота да Па, анегдота ми е на припрема у Сурдолица. У Сурдолица, на пример, не знам кој начин, така, у Сурдолица. Отидовме, ма тоа беше у прва лига. Таму беше Цакиќ, Томиќ и Деварња, ми се чини. И почеток ја работим со една, две топки и на крај ти, дека ќе почнем четири, пет, шест, до 12 доаѓам. Више пред крај, више кој завршим, 12 топки, тоа му е и брзината, и снаодливоста, и издржливоста, и све тука да ги собере ти текно и да видим до каде сме, што сме стигнали. Меѓутим, Томиќ го направи одлично, перфектно. Овој Деварња го направи. Е, сега доаѓа Цакиќ. И со Цакиќ работам една, друга, ама ја ги поставам топкиве, знаеш, не вака да се враќам, него ќе поставам вака подалеку. Па вака кога идем и доаѓам што поблиску и поблиску до голот, ама не се враќам назад, знаеш, само напред идем. И полесно ми е. Ова шутира, другата, тречата, третата, готово. И кој дојдов тамо на тие девет, 10, еден, сада, ајде, још, тоа е. Падна на крај, не могу, каже. Тоа е, бе, не може, ајде. Собери стопките, идемо, викам, знаеш. Ама идемо право. Право идемо. А имаше пут. Главниот пут кај што е, тоа беше одма, а ние право направо низ шума. И ја викам, ајде, он легна и ајде собери топките, знаеш, не можеше топките. Тоа децава, имаше деца тука, ги собраа топките, знаеш, им остави и него, викам, нека и донесе он. И го оставив тука. Го оставив. И ја идем сега надоле. Идем надоле и доаѓам у хотелов. Кога влаѓам у хотелов, гледам од играчиве, абе, што си му направил на Цакиќ, вика. Што бе? Јас се уплашив, знаеш, од кај знаеш, ја вам го оставив, сакаш да лега. И вика, па што си ме направил назад? Ништо, бе, реков, што е? Па ја го носам, вика, каде бе? Горе у соба. И ја брзо, вика, со тршање, у соба. А влагам у собата, он пуштил тоа у купатило, а имаше када, немаше када, него тоа мала една, знаеш, доле што. Легнал тој, пуштил вода и ја кога влагам вака и тој: „Сар, па уби ме“, каже. Ајде, бре, Сако, бре, немој да ми глумиш. А тако беше. Има и други работи, он што јас сум ги фатил, сум го фатил, знаеш. Така да, човекот увек сакаше, знаеш, и не беше квалитет некој, еве, он бранил у Слобода Тузла. Таа прва лига, ама не ми се свиде и ми е сеа кој имам овдека, кој листам, он кој е бранил, све ние сме губеле. Не беше квалитет некој. И така да. Речиси, ете, тоа е, да, анегдота, и уште една за мене, на пример, отидовмо, игравмо у Неготино Вардар. И, ама, не тепа, 2:1 и ова, тоа, едниот гол, ја го, моја грешка беше, знаеш, ова, тоа. Ама беше покојни Шутомир. Njega знаеш ли? Покојни Шутомир беше као воѓа путот, знаеш, ова, тоа. Он беше све и сват, знаеш. И за Тето, и за прво борец, ова, тоа, знаеш, и споштување, и за ова, тоа. Вика, Саре, бе, ова ли се прима, знаеш, тој другиот го, па ја да, бе, ќе бранев, знаеш, ова, тоа. Па добро, ја, знаеш, тоа, ипак постар, не, викам, добро, немав дан, знаеш, ова, тоа. Што? Почна да се смее, знаеш, ова. И станува баш напред кај што седеше, станува. Е, слушате ли, Саре, што вика? Немал дан, од утре ќе почнувам ноќум да играм, вика. Ама и се и ноќум па има се, али. Дан немал, вика, ноќум ќе играм. И така е, знаеш. Има некој многу работи. 60-тина минути тераме, ќе мора малку да убрзаме. Во 90-тите години бевте и тренер на голмани во македонската репрезентација. Малку за тој период. Со кои голмани тогаш работевте, како се одвиваа тренинзите, каде, што, па, зошто? Не бе, кратко бев со Нурединовски сум бил. Имаше некои дојдени, знаеш, тоа има и сега, али и тогаш имаше некои голмани тука, што не се квалитетни, основа нема, а мене ме тераа Саре, ти знаеш, е, сеа Саре влага у огин, знаеш. Мада ретки се тие луѓе кои што може да те заштитат, знаеш, да речеш, е, овој не бе, овој, знаеш. Не, мора да биде, мора да биде, што да биде. Така да, ја од тој Нурединовски, мислим, беше една карпа. Овие другиве нема врска. Е, сега, ја му викам, на Џаков беше, не, Оџаков. Беше тренер и вика, шеф. Ја му викам, слушај бе, абе ја имам од овие подобри, знаеш, тој Пишовски. Еве, да спомнеме и него да дигне. Не е лошо, затоа што, викам, абе, Пишовски, знаеш колку е подобар. За класа, вика. Ако бе, вика, викни го. Он ми вика. И сеа играмо утакмица у Скопје со Скопје. Скопје беше у прва лига тоа време. И прво полувреме брани Нурединовски, знаеш, ево, тоа е, не знам, два-три гола, да, да. И сеа овија влага друго полувреме, да види. Не може гол да му даде. Тоа волеј фаќање, тоа од блиску, тоа чисти топке фаќање ти текне, параде што ти. Хе, вика, па овија, па подобар и од него, вика. Ја ти реков да видимо, реков. Да видиш, у ствари, ја го знам, не. Одма му направија тоа што треба, ти текне, и за недела дена отиде за Турска со репрезентација. Значи, ипак има нешто кое што имам за тие работи, не, немам друго, али тие работи, знаеш, ќе ти кажем тоа, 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 ами некој се љута, знаеш. Ја му кажам, не може вака, не, не. Не ја прифаќаат реалноста. Да, не прифаќаат, така и што. Така да, а сега немаш и таквија, како да ти кажем, немаш таквија деца, така материјал нема. Материјал, тебе ти треба, ти си мајстор, супер, ти. Ама да имаш материјал, ако немаш материјал, не вреди. Ова ти му кажеш едно, ја му кажем едно, дигни ја десната нога. Со десната идеш на десно, левата на лева, знаеш. Тоа левата ќе ди. Абе, кој ти е десна? Ова, е па. Ај сега, па со таа и гледа и сега, што више да збориш тука? Мене никој не ми кажал. Абе, јас сам сум тренер да не се навраќам назад. У тоа зидот, не знам, не, од љуботен. Понатаму имаше зид, тоа е, не. Па ту камење, тоа, да, сам сум. Никој не ми кажа. Рефлекс, ја шутнеш. Се ти му кажеш, оној, ај, сега ќе се фрлам, ќе се, оно. Има што. Немој. Ама тоа е. На крај ќе го фатиме периодот во Дрита Боговиње. 2000-та година кажа, до 2000-та си во Тетекс, потоа Да. Дрита Боговиње. Зошто баш во Дрита Боговиње и зошто баш толку долго се задржа во Боговиње? Пошто е Дрита и Боговиње толку посебни за тебе? Абе, пази. Ми е, како да кажем, не е некогаш Дрита Боговиње, као клуб или Тетекс, ето, не. Луѓето што го вода е многу битно. Луѓето што го вода. Ја не знам, ја мислим јасен бев за ова и не сакам подалеку да идем, затоа што многу сум огорчен од Тетекс, посебно ти дегне, од овие сега, као Од раководствата во Тетекс низ годините. Не, од раководствата, затоа што не знам, далек не сакам да идем. Зашто ја не сум заслужил за они што, ако сака да, како да кажа, да манипулише или што, не знам како, што им е тоа, не. Не сум ја. Ми кажа тоа, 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 нема проблем. Кажи ми, ќе ти кажем. Ама ја ако ти го кажем, ова отворено е. Не, мислим тоа, нема што да мислиш. Нема. Ја ако му каже вака и вака, ова е не, знаеш, се изврте работа. А сега? Нема. Не, не сакам. Ќе ти дадам сега слобода, ако нешто пропуштивме да кажеме, ако нешто заборавивме да кажеме, еве, слободно, ако нешто не прашав, ти давам слобода да кажеш. Е, ја мислим, све кажав, она што. Се може и пропуштивме. Не, дека кажавме се, не кажавме се, значи може со денови да разговараме. Да, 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 да. Да, ама ова се накратко, ова што ми дојде, ти декно и така да. Фала ви многу што ме ите така. Ако немаш ти што да кажеш, последно прашање од мене. Дали имаш некоја неостварена желба на спортски план? Поврзана со фудбалот, со спортот? Не, ја за тие желбе, добро речем, не една. Ја ако и набројувам овдека, многу се. Еве, прво да почнемо 65-та. Значи, 65-та, кога се вратив од војска, мене човекот Београд дојде да ме, добро е? Мене човекот Београд дојде да ме, и ме однесе у Раднички Београд. У Раднички Београд имаше голман Луиќ, и уште го памтим. Тој беше на крај кариера, а Раднички Београд беше у прва лига, го тепаше Партизан. У тоа време, човек ме зема, ме носи таму. Ја идем, на тренинг. Вика он негови луѓе, ти текне што има. Ајде да пробамо на статива. Статива, позади мрежа, песок, а одвамо кај што шутираа, тоа се знае, они, тоа е специјално направено. И ја кога видов песок, ја се фрлав овдека на бетон, и викам песок сега, па ја кога почна ти текне, имав одраз, имав ова, тоа, да не речем фат, знаеш, уште не, ли брзина, ова, тоа го има. И им се свидов. Им се свидов, добро. Малиша, сутра у толку сат. И ја бев кај, дали можеш кај да спиеш, им кажав дека имам ја роднина и да ги видим. И утре доаѓам пак. И сега играм на два гола. На два гола, ама на шљакасто играм. Шљакасто, ама равно шљакасто. Ама ја равно, пошто ја овдека ти не знам да го фати, ти трчаше тука, ти гледаше. Никако. И ја браним за другиот тим. О, се фрлам, ништо ти текнува. И каже, одлично, задоволни ти текнува тоа. Сутро толику сат овде, потпишемо договор и ќе видиме да се договориме нешто. Викам, нема проблем. И ја ми влезе една носталгија, ти текне, ќе, не, бе. И ја на братучедот викам, не, бе, ја ќе. Не, бе, сега, абе, знаеш што збора за тебе, знаеш, по навијачи, знаеш, гледа дека млад, 21 година има. Не, возот у фабрика. Тој доаѓа у фабрика по мене. Не, не, ја. Имаш кола, имаш, ево, друго, имаш, све имаш. Слушај, ко отец сум ти, он беше стар директор. Ни ме знае, ни го познам. И, ама, ете, сакаше да ми. Е, тоа ми е. После уште една шанса имав у Америка кога отидов. У Америка, не у Канада кој бев, не, у Америка кога отидов. Прв пат отидов у Америка, па после. Тој Ане Тупан, не знам, знаеш, од Вратница, многу добро дете, тој играчина беше. Он таму, ја кој кажал, знаеш, таму се разбира, одма дошол со аре, и он дојде по мене. Он беше у Тетекс. И ми вика, е, тража, вика, голман. Како се викаше, вика, не ми текне сега. Тража голман, вика. Викам, ако би, знаеш. И ме носи таму. Ме носи таму и вика, на тој газдава му вика, слушај, а он игра тука у клубов. И газдава му вика, окей, да видиме, знаеш, ова, тоа. Зема уште еден тренер, ти текне, и Јане, и ме носе као стадион кој што као Максимур, со дрва, тоа, што ти ја знам, трава, ова, лели. Ја со видов, охо, се овде, викам, и стварно, знаеш, ова, тоа ми лега, ти, не се плашим ни тврдо, ни ова, да. Му се свидов, доаѓам кај него, ми прае тоа так, имаше своја ателие, своја куќа имаше, немаше никого, сам беше. Готово. И Ане му вика, он је вика, овај, дошол као туриста, знаеш, остај на мене, вика, све ја ќе уредам. Ја отидов дома, кажем на сестра ми, не сака сестра ми, зет ми, не, не, бе, ова, тоа, бе, ова. Ане вика, бе, јас сум таму, не, не. И ја заминав. После ме тражел, ама кој, отидов пак у Канада. И отидов ја кај Анета, знаеш, пак, дај да га активирамо, знаеш, работава. Не, Ане вика, ништо, вика, тој почина, вика. Земале некој Србин. И то крив, вика, беше голманот. Све му препиши нему, вика, знаеш, ово тоа, гледај. Гледај, ја идем до тука, кај што треба вода да се напием. Ама ако, ево, затоа па, ете, можеме да разговараме, жив сум, поштуем, ме поштува и така. Овчески, уште еднаш, работи кои што Да, уште еднаш ти благодарам што прифати да бидеш наш гостин, што ни раскажа, еве, дел од случките, од приказни, од времето, значи и помладите гледачи да слушнат, да разберат како било во тоа време, постарите да се потсетат како било. Да, посебно што јадовмо тамо со до Врапчиште да идеш пешки, не е тоа мала работа и да јадеш и да чекаш домашните да дојдат. Не е мала работа. Јас сум се мучел, ви реков ја, и прв пат кога е трновит бил мој пут, не бил мазен, меѓутим, ете, сум издржал и затоа сум овдека сега да. Фала ви и на вас многу што, ете, не сте ме забораеле. Тоа е. Тоа беше Time Out. Малку подолго од вообичаениот термин како што сме навикнати, меѓутоа мислам дека вредеше да се слушнат овие приказни на Серафим Вучески, односно Саре, како што сите го знаеме. Кога сме веќе кај спортот, да се потсетиме дека најдобрата спортска опрема, дали за рекреативно или за професионално тренирање, може да ја најдете во генералниот дистрибутер на Асикс за Македонија, во Скопје Сити Мол на втор кат. Тоа беше се за денеска. Се надевам дека уживавте, јас навистина уживав слушајќи го Саре Вучески. Се гледаме повторно следниот петок. Довидување.